11-те општини од Источниот плански регион започнаа постапка за ликвидација на меѓуопштинското јавно претпријатие за управување со отпад, Депонија Исток, чие седиште е во Штип. На седницата на Комисијата за комунални работи при Советот на општина Кочани беше речено оти причина за ликвидација на претпријатието е менувањето на пристапот за решавање на прибирањето, транспортот и одлагањето на комуналниот отпад. Во иднина, тоа треба да добие поширок меѓурегионален опфат. И ова меѓуопштинско јавно претпријатие не профункционира и од тие причини, еве, се предлага тоа да престане со работа, да се ликвидира. Во меѓувреме се вршат разговори за формирање на ново меѓуопштинско јавно претпријатие, овој пат помеѓу двата региона, Источен плански регион и Североисточен плански регион, кое ќе биде исто така меѓуопштинско за управување со отпадот. Во тек се подготовките за формирање, веќе имаме активности помеѓу општините. Се надеваме дека во најбрз можен рок дека истото ќе биде формирано и поддржано за да профункционира и да се реши овој горлив проблем за овие два региона. Со започнатата постапка за ликвидација, основачкиот влог во вредност од над 300.000 денари ќе им биде вратен на општините кои пропорционално учествуваа во формирањето. Иницијативата за основање на јавното претпријатие Депонија Исток започна да се реализира пред околу една и пол година, при што се работеше на студија за одржливост и на изготвување техничка документација за изградба на системот за интегрално управување со отпад. Целиот проект беше вреден над 40 милиони евра, а требаше да се реализира со средства од европските фондови. За да се заврши постапката за ликвидација на претпријатието, неопходно е општинските совети во локалните самоуправи од Источниот плански регион да донесат соодветна одлука.